Драги мои, време да започнеме со Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Фолкерката Елена Јовчевска немаше време за летен одмор, таа летниот период го помина со бројни работни ангажмани и настапи ширум целата земја. Живот помина, душа ми е калдрма, судбино, јас пак те молам, дома да си одам. Пола живот помина, душа ми е калдрма, судбино, јас пак те молам, дома да си одам. Летниот одмор ми помина многу напорно. Ни смеа, истакнува фолкерката Елена Јовчевска, која буквално, како што вели, секој летен ден и беше работен. Таа беше максимално ангажирана со бројни настапи ширум нашата земја. За мене летниот одмор многу напорно, затоа што имав премногу работа. Меѓутоа, како што кажав, не се плашиме од многу работа, битно е да се задоволни сите и тоа успев да го направам, не зарипнав ниту еднаш, тоа е многу важно и многу, многу битно. Така да, одличен период. Ако се има предвид фактот дека од 7 дена Елена имаше само 2 до 3 дена слободни, таа ја открива тајната на нејзиниот одмор, како се полнат батериите за повторно да биде во форма на секој нејзин настап и да изгледа беспрекорно. Кога заврши овој август, каде што бев преизморена, значи, ако ви кажам дека 3 дена седев, нигде не излегував, нема да ми верувате. Значи, буквално 3 дена спијав, јадев дома, слушав тивка музика, на телефон, значи, буквално тишина. Инаку, во периодов од есенскиот дел, Елена веќе е повторно надвор од нашата земја на турнеја, при што истото ќе следува и за новогодишните празници, пошто во следната година најавува новитет на музички план. Пола живот